Мрежата за рурален развој на Република Македонија денес во Делчево ја одржа третата работилница во рамки на проектот на УСАИД за адаптација на земјоделството кон климатските промени. Имено представници од локалните самоуправи на Делчево, Македонска Каменица, Пехчево и Берово, како и членови од невладиниот и бизнис сектор, денес беа запознаени со лидер пристапот, мерката за средствата од новата ИПАР програма за рурален развој на овие 4 општини. Лидер е методологија која што, како што веќе кажав, е многу добро позната во Европа и во која што се вклучени чинители од различни сектори, односно од локалната самоуправа, тоа е од општините, од бизнес секторот и од невладиниот сектор. Значи, ги вклучува различните чинители, се со цел да се допре до проблемите на руралното население. Значено за нас е да ги подготвиме чинителите во овој случај од 4 општини, од Македонска Каменица, од Делчево, од Пехчево и од Берово, за да бидат спремни кога следната година се надеваме кога ќе дојде акредитацијата на мерката Лидер преку ИПРТ, да можат да бидат спремни да се регистрират како локална акцијска група или ЛАК, со која што ќе станат подобни за користење на средствата преку ИПРТ. Лидер пристапот допрва ќе влезе во Македонија, а подготовките кои ќе се вршат во циклус од 4 работилници во овој регион со представници од јавниот, приватниот и граѓанскиот сектор од општините, ќе допринесе формирање на локални акциони групи, во која ќе се дефинираат клучните развојни правци на кои ќе се движи територијата. Целта на денешната работилница е да се започне со ситуацијските анализи, односно да се изработи свот анализа, анализа на засегнатите страни и пест анализа на територија на овие 4 општини, како би можеле да го продолжиме процесот на стратешко планирање, односно подобиените информации од однос на ваквите анализи, да се обидеме да почнеме да градиме стратешка рамка за стратегијата за рурален развој на овие 4 општини. Целта на Лидер пристапот е да ги мобилизира локалните ресурси на одредено рурално подрачје и дефинира заеднички решенија со кои ќе се подобри животот на луѓето од руралната средина.